Почитувани присетни, јас ќе зборувам на македонски јазик. Не поради тоа што немам почит кон мојот мајчин јазик, туку поради тоа што сношти прочитав еден фейсбук статус на мојот пријател Петрит Сарачини, кој што вели: «Драги мои, јас сум леп, но и упорен». Е, сега, тоа што не сближува нас двајца, дали сме и двајцата лепи, не знам, но ве уверувам дека едно нешто што не сближува е упорноста. А јас сум упорен да сите вас ме слушате и ме разбирате. Гледам дека многу од вас немаат слушалки, дали поради недостаток или поради тоа што може би не сакаме да се слушаме. Тоа јас не знам, но не се представив, извинете, јас сум Фатон Алити, председател на Партијата за демократски просперитет. Сметам дека, за да се изгради слободно и рамноправно општество за сите граѓани во Македонија, неопходно е првин да се подобро познаваме. А тоа не може да се случи ако не се слушаме. Притоа, немајќи предрасуда дека соговорникот може би нема што да каже. За темата ќе бидам краток и ќе ги испоштувам тие секунди. Најавениот бојкот од опозицијата секако дека е повеќе од разумен. И сето тоа што беше кажано предходно од соговорниците, во најголем дел ние се сложуваме, не би сакал да се повторуваме, тука се на исполнувањето на условите и така натаму, и така натаму. Скандалозната, би рекол, одлука за аболиција на господинот Ѓорѓи Иванов. И тоа е сосема очекувано. Дали на 5 јуни ќе ни се случат избори? Сметам дека е помалку битно, да не кажам небитно. Зошто? Затоа што избори, каде што некој ќе се надпреварува сам со себе, нема да имаат смисла никаква, нема да бидат признаени нити од опозицијата, нити од меѓународниот фактор, тоа е повеќе од јасно, но ние треба да се потрудиме да тоа не се случи, затоа што ние сме убедени дека тоа ќе ја продлабочи кризата уште повеќе. За наредните чекори околу тоа дали концентрациона или експертска влада, ние сме убедени дека нема, за жал, имајќи ги предвид околностите, нема да најдеме доволно експерти неполитизирани за да составиме една влада. Затоа сметаме дека е подобра концентрациона влада која што би била фокусирана на имплементирање на забелешките од извештајот на Прибе, без одреден датум секако, но имајќи предвид дека и не толку далеку ни доаѓаат локални избори во март или април наредната година. Во интерес на времето ви благодарам